Жестока расправија за политичките случувања во државата меѓу двајца жители на Мариовското село Маково заврши со убиство. Убиен е 80-годишниот Христе Стојановски. Кавгата почнала пред селската продавница. 53-годишниот со иницијали РР со стап почнал да го удира по главата Стојановски, нанесувајќи му смртни повреди. Очевици виделе дека го тепа, но не слушнале за што настанала расправијата. Со околу 1 сат отидев да отворам за овде, само што сеев на улицата оне горе, видов дека се остапо годираше човек овде. И му викна, остај го човеку готеба. Остај го раде готеба човеку. И друго нешто повара помош ке комшиите тука, ама никој му беше страф, никој не дојде. Мене многу пати ми имаше стапано овде, ако над 15 пати ми имаше стапано, ми се закандмаше, немој да гаш, ке ми ставај, после ми извини, ми велеше, немој да пригаш, оди, ке дотемам, ке ти уништам фамилијата. Овде дојде татко ми и го отепам. И мене ми се заканаше, се избега фудбол и му зупи 4-5 гуми му издупи на джип, рече да не се кај тебе. Тепачката била вчера телефонски пријавена во 14 часот и 30 минути во полицијското одделение во Новаци. Е пријавено дека во село Маково, поточно пред колонијалната продавница, извршен е физички напад од страна на лицето РР, 53 години, од село Маково, врз негов соселанец, 81-годишниот РС, кој со стап го удирал во пределот на главата и му нанел тешки телесни повреди. По настанот, повредениот од страна на итната медицинска помош е префарлен во клиничка болница Битола, односно во Оделението за интензивна нега и реанимација, без знаци на дишење. Укажана му е реанимација, но истиот починува. Осомничениот РР е приведен и против него е поднесена кривична пријава за убиство.